Детското питачење е една од највидливите форми на злоупотреба на деца. Со овој сериозен проблем се соочуваат повеќето општини во источниот регион. Тоа е комплексен проблем што не може да се реши со единствена интервенција. Ваквата појава може да биде причина овие деца да станат дел од синџирот на трговија со луѓе. Сепак постојат деца кои што се на улица и кои што питачат, не мора секогаш тие да бидат жртви на трговија со луѓе. Може би понекогаш се принудени да го прават тоа, потикнати и натерани од нивните родители или најблиски во околината, така што потребна е секако координација меѓу институциите кои што заеднички ќе работат на ова поле и кои што ќе го решаваат проблемот, секако Центарот за социјални работи, Министерството за внатрешни работи, а и општината, еве ние стоиме на располагање со нашите вработки, капацитетите што ние ги имаме за да можеме да помогнеме во решавање на овој проблем. Во период од две години во источниот регион регистрирани се 46 луѓе кои биле жртви на трговија со луѓе. Поголемиот дел од овие се легални мигранти од воените жаришта и лица од ранливи категории, најчесто жени и деца. Со цел да се подигне свеста за оваа распространета појава, Комисијата за борба против трговија со луѓе во наредниот период ќе организира повеќе настани во општина Штип за поголема превенција. Во нашата општина, значи, надлежностите се во пресе во училиштата, каде што ние ќе делуваме, ќе организираме трибини, предавања со кои што децата и наставниот кадар ќе се едуцираат во однос на тоа како да ја препознаат трговијата со луѓе и како да се заштитат од тоа. Тука се секако и медиумите, можеме да ги вклучиме и нив, бидејќи за една кампања успешно да се спроведе, потребно е пресе поддршка, медиумска поддршка, за да стигне конечната порака до нашите граѓани. Ќе направиме такви кампањи со флаери, ќе го промовираме сето тоа медиумски и на тој начин сметаме дека ќе допре до нашите сограѓани. На денешната 9-та седница Комисијата за борба против трговија со луѓе го донесе акцискиот план по кој ќе работи во наредните две години. Во него се содржани сите активности кои може да се спроведе на подрачјето на општина Штип за да се подигне нивото на превенција и луѓето да внимаваат кога прифаќаат некоја работа во странство.